Kada naučivte vi da se zanimavate s pčelarstvo? Pa uše od jaskako dete od 12 години, ама мајка ми кажа уше дедо ми дека чувал, колку за јадење тога, нели, да имат пчели, сите помалку чувале. И од старите начин, како се викал пчелата, мат, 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 го викаш матицата и они да се собират другите и да ги ставиш у кошницата. Како од 12 години, јас сега 5-6 фанав, значи ден денеска сме со пчелите. Мајка ми не беше по пчелите и татко ми пахише дека алергичен беше. Ама па мајка ми одзор некога ќе фанеше ако има некој рояк да се пушти, ако не сум тој момент јас, ќе ги ставише у кошен, ако не, само ќе кажеше тука е фаната, ја не можам да го дирнам и толку. А како вие сама така успеавте? Епа видам дека имаше еден, значи видам други ака нешто пчели чуваат. Па викаме и ние сакаме да чуваме заради медот ни влечеше да јадиме и за тоа. Највише така да има нешто. Многу ми беше убаво кога ќе видам у двор така пчели, по ридиштата ставиме, не е природно, нели по карпите ги чуваме, ги се фаќат они оставаме по карпите, па кошарините така. Ама овие години повеќе по карпите ги оставивме така. Таква годината беше да не се, значи, ако носиш дома, немат време они да градат за ним. Да. Значи, прво имавме у селото, ама сега тие касно се ројат, мора да ги оставиш таму. Така се. А кога се будат пчелите? Кога почнува нивното? Нивното од мај месец почнуваат. И септембар треба да се вади медот. А кажете ме, кој ве научи на оваа реченица? Пола за мене, пола за вас. Никој не ми научи, тоа самата себе измислав јас начин. Како што човек сака да се спрема за зимото, и они така треба за зима да се спремат. Пошто пчелата знае осетлив е многу. Кога зима да ќе фани, значи они од есен, уште од летото, од мај месец знаат дека зима ќе има. Повеќе мед собират. И тога и ние тоа го знаеме дека ќе има зима. Пчелата. Значи многу осетлив е пчелата и сега не овие години значи нема толку зима и не они не помала се колку за ним собират, ама па некој пчела појака што е порано, повеќе собираат. Како човек има некој појак, посилен и они се такви. А кажете ми за медот, сакам да ве прашам. Што е посебен тој мед толку од овој што можеме на пазар да го купиме? Добро, сега, на пример, медот значи неколку да ми тие што продават на пазар да не се фаќат нешто грешка, ама ако сакаш обично за лек да купиш, треба природно да ја. За лек. А вака за кеф да јадеш, може оваа да јадеш. Ама за лек не. Јас се различувам кога беше, јас од Турција пробав мед, ама као нашиот не. Разлика има. Пошто ние имаме, наш крај има разни билки, природни билки има. Нема прскање, нема се, има трн, кај нас повеќе ударат на трнони. Има и една трава, дива граулица, викаме бели. И едни жолти по карпите имат, е тие се многу берат тие пчелите. Некому слаб крв има, може да се пие со млеко, со чај, и желудникот ако има проблеми нешто, или како да ти кажам, како рана да има нешто, оно некаде помага. И за бронхит, прополицот многу помага. Јас, пошто и сум имала бронхит, со тоа го чистев. И се излекува? Со ракијето, се преме, само не го памтам дека дали мастика беше, дали купено ракија тој беше. 40 дена прополица да стои на него, на темно место, да го мтеш вака. И после 40 дена саба или можеш да пиеш помалце, колку за лек, а тоа многу чистува. После јас со тоа се лечив. А кажете ми вие сега, дали вие ќе ги оставите пчелите, ве викаат, ќе ви дадат или ви дадоа нова куќа и така натаму, ќе ги оставите пчелите? Не, не. Јас додека можам, пчелите ги одделам, додека сум жив. Едино кога не може да носите да водат више, тоа друго е. Ама, што да работам, па пчелите нема да оставам. Ќе имам време, ќе ги делам и за ним. Сакате ли некого да научите, например, како вие што сакам. Знаете? Сакам, зашто да сакам? Сакам. Сакате некои помлади да. Или некои... Сакате, ја интересират многу помлади и сега многу вака, значи, у наш крај имат доваѓане и други имат, чуват таму од македонците. Оне у сандаци чуват некои и они имат убортви во кошан некои. Чуват у наш дел, дека по-чисто и повеќе. Кога се ројат пчелите, од секаде бегат таму. У наш крај се фаќат пчелите. Пошто они сетат на природата многу. Кажете ми, вие сега патувавте во некои земји, во град, во Скопје дојдовте и во други градови патувате. Каде ви е поубаво? Кај вас таму, во планината или во градовите? Ние сме навикнали по селата.
По селтама, сега што отидовме од таа село, мора снемни за зима, далеко е нашата па. За лето па иде никако, ама за зима, ако биде снег, тога не може шанса да испаднеш. Значи, тоа е... Има волци? Оно, има некој, ако се погоди зима, има и волци. Има диви на вакви работи, има диви свиња, има волци, има зајци, лисици, јазовец, куни, такви работи. Елен имам видео на вака, тие селети, ама по-редко ги видео още тие работите. Така и шумата они повеќе се. А во лето убавина? Во лето, да ти кажам, многу е добро. За лето, значи, до есен, добро е, после више, мора да биде спремно. Значи, видовме шо култура, шо луѓе, како живеат, повеќе они, натака повеќе пари има, малко ние сме тука по-сиромашна држава сега сме. Мала земја сме, значи, и покажувме сега на цел свет малата медена земја. Да ти кажам, повеќе толку, нормално пчели ти чуваме, не толку можеме, толку, дека не, и многу и други пчелари има, не сме само ние сега, почнали и други повеќе, колку толку без речи нема да имаме. Да видиме. Кажете ми сега, вие ќе одите во Америка, таму, дали ви беше ваш желба да одите таму во Холивуд, кај што се филмските звезди? Ми беше, оно не дочекувавме да толку да стасаме, ама те почнаме да стасаме и до таму. Прво беше за Швајцарија. Бев, после Босна, Турција, сега па втор пат за Америка. Америка е прочуена земја. Што ќе сакате да облечете таму на свеченоста кој ќе биде? Уште не се знае кога ќе видите, кога ќе видите кога таму сме, тоа ќе видите што. Тогаш ќе откриете, да. Така е, добро. Поинтересно тоа ќе видите. Не кажувате, така е, да. Добро. Тајната не се кажува. Така е. Тајната метод, значи тајната пола мене, пола тебе. Тоа е тајната. Да. Тоа им посакам на цел свет така да го прифатат. Тоа значи најдоброто тоа за пчелите. Да. Посебно ќе ти кажам нешто. Ако немаме ние пчели за цел свет, нас нема да не има. Значи тоа е точно така. Здравјето не го чува пчелите. Здравјето. И треба да го чуваат. Да, да го чуваат, да ти кажам посебно по од Македонија медот, секаде испана најдобро мед. Значи од Македонија, од кај било, Беровско, нели, секаде чуваат. Скопско некте по краишта кај и тука нели има планинско место некаде. Да. Значи без разлика да е шо, на што чуваат, ама Македонија од Македонија медот, јас сум сетлив многу за такви работи за јадењето. Пробам некаде медот мирис нема, ама нашите од Македонија имаат мирис медот, значи кај било посебно по нашето, посебно нормално нешто има различно. Значи тоа е тајната. Добро, ви благодарам. Со луѓето да делиме пола тебе, пола мене. И со луѓето, и со пчелите. Да, истото. Значи, јас ако немам, друг има, ти ако немаш јас, треба тоа заедничко да го дадам. Тоа е тајната, и на животот, и на пчелите. И на пчелите.